Првата женска фудбалска лига на Македонија брои 10 екипи, но оваа сезона ќе се натпреварува девет, откако Шкендија пред стартот на првото коло поради проблеми со финансиите се откажа од натпреварување, па тоа значи дека испаѓање нема да има, бидејќи формално на последното 10-то место се води Шкендија. Битката ќе биде да се избегне претпоследното девето место кое води во баражот за опстанок. Четврта сезона како се игра втората женска лига. Таму најчесто доминираат една до две екипи. Останатите немаат капацитет да парираат и да се наметнат за прва лига. Но голем проблем е тоа што играчи од прва лига не сакаат да направат трансфер во екипа од втора лига. Нормално дека формирањето на втората лига овозможи некако квалитетот да се раздели, нели? Тие резултати веќе толку ги нема, се појавуваат нови екипи, имаше случаеви, се формира нова екипа и веднаш влегува во прва лига и веднаш игра со првакот, веднаш игра со вториот, со третиот на табела, па губи 20, 30:0, имаше случаеви, резултати и така да, тоа многу демотивирачки влијаеше на тие девојки од таа екипа и многу, многу ретко, многу екипи така се појавија, изгаснаа во моментот, бидејќи на некој начин не се наоѓа во самиот тој систем. Лагодно прво на теренот, па после и во целиот тој систем. И така да, мислам дека таа втора лига е вистински потег на Фудбалската федерација. Е, сега, квалитетот на таа втора лига можеби уште, нели, има една екипа или две, да речеме, кои што се бркаат, другите пет-шест на некој начин само статираат во моментот или само се натпреваруваат во таа втора лига, бидејќи во разговор со одговорните во тие тимови во вторите лиги, они се жалат дека никој играч не сака да отиде во втора лига да игра, од прва да премине во втора лига. Во иднина, првата лига може да брои осум екипи, односно да има кратење на лигата, па на тој начин тие екипи ќе завршат во втората лига, а со тоа да се подигне квалитетот на уште повисоко ниво во првата, но и во втората лига, која веќе функционира четврта сезона, вели Кирил Изов, тренер на женскиот фудбалски клуб Истато од 2015 и поранешен селектор во спортскиот магазин Трибина на М-нет. Се намали уште малку да биде на осум екипи, па уште некоја екипа од таа прва лига кога би се префрлила таму, можеби би се зголемил тој квалитет на таа втора лига и така да на некој начин би дошла на некое можеби рамниште, не како првата лига, меѓутоа на некое повисоко рамниште каде што би можеле да речеме да бидат негде да е егал, посебно во тој бараж натпревар, нели, сите знаеме и гледачите што го пратат женскиот фудбал знаат дека првакот на втора лига директно влегува во прва лига, меѓутоа второпласираната во втора лига игра бараж со претпоследниот од прва лига, меѓутоа еве веќе две сезони колку се играат тие баражи, некако тешко ги проаѓаат. Втората лига брои осум екипи, а ова е четврто издание од истата.